Здраво, другари, другарки. Ајде да видиме Redeem Your Knight. Ајде, уште 58 секунди и да видиме, мора да даде redeem. Значи, ние од 276 ќе земеме 25%, кога земеме тука? 70, да. 70, да, толку. Ни 70, 69. 69 тадичка. Па добро, шо па не е лошо. Не е лошо. Тоест, ја па ада, па што зборам. Midnight. Ајде, таман. Значи, ја, како што кажав, на волето треба да имате ада. Еве, јас ставив два ада, мислам дека ќе помине трансакцијата. Не може да биде поише од 0,18, 0,20. Ајде да видиме. Ајде, седум, шест. Ајде, дај, Тома, јада. Еве, 69,15. Гледајте, идам. Redeem. Connect, redeem. Please fund your wallet with enough ADA. What the fuck, бе, брат? Како сега имам ада, а не ми дава? Request failed with status 400. Абе, ај, што е работа? Ај, па добри сте, нема проблем. Значи, Glacier airdrop, катастрофа. Е, батите. И шо направивме? Ништо. Ај, уште еднаш redeem. Шо е, бе, ова, бе, статус, бе, леле, бе, види ги, бе. Ај. Ова катастрофа, луѓе, шо ја ви кажам. Лудница. Е, бати работата. И сега веќе треба да им пишам на Дискорд. Е, тоа ти е. Толку знаат да направат и оние redeem партали. А ово, братчиња, еве, изгледа поработи после 15 минути чекање. И еве сега redeem. Џагао, Лейс. Ау, 2.08 ада. Ау, што е ова, бе? Вие се луди, бе. Чекај, видам. Ау, многу, бе. 1 долар за редимувам токени. А, вие се лудаци, бе. Многу ова. Ама, ај. Е, конфирм. All done. Ау, добре. Redemption pending. Е, па, ајде, де. И, добре, 69 имаме. Добре, топ е. И имам уште 207 за redeem. И ја го треба четири пати, осум кардано ги си давам. Ќе му утепаат овие. Ја треба да се прерачунам дали ова ми се исплати, бе. А баш гледав сега нешто цени. Кај гледав сега? Само да видиме. А, еве. Еве ја цената. Чекај да префрлам на, е, на MinSwap ја гледав цената. Значи, која му е цената сега? А, 0.0448. И шо да земам, јас сега прерачунам на 69, 69 по 0, 0, колку беше? 448, да. 448. 3 долара, значи давав 0,90, земав 3 долара. Е, Дечки, гледате ли, бе? Ова пута три. Значи, ако Кардано отиде на 1,5 долар, јас сум на нула. Ако отиде Кардано на три, мањак сум, ова ако не порасне, ќе испаднам мањак. Луда работа. Два ада. Скапичко, скапичко. Ќе треба да си прерачунам на кои волети да зијам, а на кои да не зијам, дека ова очигледно е луда работа, ја дам по 2 долара, ова. Лудаци. Мислам по 2 долара, по 0,90 на моменталната цена. А може и да го трейдате. Може на маркет, тоест не трейд, своп, гледате minswap.org, ќе си одберете ада, ќе си одберете Knight, и пример ќе отидеме горе, ќе си конектирам волет, каде ми е лесче, ајде, authorize only once. Добро, и прво можам максимум и да земам 6,58 ада. Па добро. На моменталната цена на ада е топ. Ако ада отиде на 5 долара, ако треба вие да земете 2 долара или 3 долара, не се ни исплати да правиш редим, да бидеме реални. Значи, ова треба да расте бајаги. Искрено, ја имам некои мислење за Midnight, ама мислам да направам посебно видео за тоа. Тоа е, дечки, така се прави редим и сега да, моравме да чекаме за тоа што гледате. Малце им се заеба системот. Ајде, па да правиме пак редим. А нека дава поише, нека иде нагоре Midnight. Се слушаме, дечки, девојки. Ајде, поздрав. Луѓе, само една работа за Midnight airdropов. Значи, кога ќе направите, мислам, редим не мора да направите одма, може да направите, на пример, во четвртиот тоу период, на пример, нели, кога ваму кога ќе внесеме адреса, само да видам некоја адреса за да внесеме. Само да видам. Еве некоја адреса. Да, на пример, гледате овдека за 23 часа и 25 минути ќе можам да направам тоу, нели, на 35 Knight, не знам зашто толку малце. Ама како и да е. Работата што ми беше дека може да направам во четвртото тоу, тогаш да ги земете, затоа што реално за мене два ада е прилично многу да плаќам, така да на мали волети, на пример, како на овој, гледате, имам 35 Knight, на 35 Knight ќе си направам на четвртото тоу, значи после 360 дена таму колку ќе испадне. Значи сега ако за еден ден, после ќе треба уште 270 дена, значи за 271 ден ќе си направам тогаш редим на сите токени, затоа што они се исклучуваат по 25% и кога сакате може да направите редим. Така да тоа е само што сакав да додам на видео.